Време е да се ослободиме од стравот и на следните избори да излеземе да гласаме по наше убедување. Како никош до сега, потребни се демократски и слободни избори на кои ќе се покаже волјата на граѓаните. Се бориме за слободно и демократско општество. Затоа ве повикувам на следните избори да излеземе и гласаме слободно.